Денес е Светски ден за борба против хепатитот. Вирусните хепатитиси Б и С представуваат голема закана за населението во нашата земја. Дали знаевте дека 1% од населението во Македонија е инфицирано од овие вирусни заболувања? Тоа се 20.000 луѓе. Тоа се случува бидејќи пристапот до третман, скрининг и диагностика не е еднаков за сите. С хепатитисот е прва излечлива хронична вирусна инфекција во медицинската историја, а пак Б хепатитисот е превентивна и третирачка вирусна инфекција. Оваа вирусна инфекција може целосно да се елиминира. Стапката на смртност поради хронични хепатити може да се намали за 60-70% во следните 10 години. Новите иновативни лекови можат да излечат до 95% од пациентите заболени од хепатит С. А пак имунизацијата за хепатитот Б може целосно да го искорени овој вирус во следната декада. Светската здравствена организација и Hepar Centar Bitola сметаат дека овој вирус може целосно да се искорени до 2030 година. Време е да превземеме акција и да го елиминираме хепатитисот. Затоа тестирајте се. Постои лекот, конечно. Ве сака Илана Ристевска. Ladies and gentlemen, dear friends, this week we are commemorating World Hepatitis Day with the theme Hepatitis Free Future. To do so through preventing transmission, expanding access to testing and treatment, and leaving no one behind, which is even more important in the times of the COVID-19 response. North Macedonia has been an excellent example for other countries in many areas, including response to HIV and transition from global fund to domestic funding, while ensuring continuous community involvement and implementing innovative interventions. The universal newborn vaccination program against hepatitis B, implemented since 2004, has reached over 95% coverage with the birth dose, achieving the WHO European region target before the deadline of 2020. It will ensure protection of future generations against hepatitis B and its complications such as cirrhosis and liver cancer. We are working very closely together with the Ministry of Health, involving a wide range of national stakeholders on developing a national hepatitis elimination plan aligned with the global strategy and the European Action Plan. I truly believe that North Macedonia can make a success story in eliminating viral hepatitis, building on expertise and commitment of the many national experts and strong civil society partners. My team and I are very committed to continue to work together towards a success story, to learn also for other countries. Congratulations and thank you to my respected colleague and friend, the Minister of Health, Dr. Venko Filipci, for his leadership, to all the health workers and the patients for your determination to build a better future. Ви благодарам. Hepar Centar Bitola и сите поддржувачи сметаме дека е можно да се елиминираат вирусните хепатити како закана за здравието на луѓето до 2030 година во нашата земја, како што тоа го посочува Светската здравствена организација. Време е да се превземе акција и да го елиминираме хепатитисот помеѓу 2020 година и 2030 година. Голема благодарност до министерот за здравство Венко Филипче за направениот прв историски голем чекор кон набавка на нови иновативни лекови и тоа во оваа кризна ситуација со COVID-19. Ве сака нокаут, no Hepar. Чест ми е што веќе 10-та година групата Нокаут има соработка со Hepar Центарот и заеднички работиме на подигање на свеста кај граѓаните и населението во нашата земја, Европа и светот против овие тивки убици, хепатитот С и хепатитот Б.
голем број од населението во нашата земја се уште живее со хроничен хепатит Б или С, а тоа представува околу 1% од населението кој е инфицирано со овие заболувања, што значи најмалку 20.000 луѓе. Hepar Centar Bitola. Денес ми представува голема чест што сте сите вие овде собрани да кажеме нешто што за прв пат се случува во нашата држава, односно сакам да изразам голема благодарност на сите стейкхолдери кои успеа во изминатиот период да се соберат на едно место и да направат некои големи подвизи во ова време на COVID-19, кој што сепак представува еден голем предизвик за сите нас, а посебно за здравствениот систем. Јас сакам да ја најавам терапијата која министерот за здравство, господинот Филипче, за прв пат по Македонија ја набави. Во оваа сред криза, како технички министер, успеа да обезбеди еден условен буџет, кој што со тој условен буџет ја отвори ерата, односно декадата за елиминација во нашата земја. Што терапијата? Најновата терапија иновативна за хепатитис хроничен С, која што е терапија произведена пред само 2 години, иначе мултигенотипска терапија која што возможува буквално сите генотипови со хепатит С да имаат излечивост повеќе од 95%. Значи, самата Светска здравствена организација ја поттикна на еден голем чекор каде што се изработија глобална и европска стратегија, односно акционен план кој што е цел да се елиминира хепатитисот. Од друга страна, Hepar Centar сака да се заблагодари кон сите стейкхолдери, почнувајќи од превентивата со која работиме, тоа е општината,
локалните, регионалните компании низ нашата држава, како и сите здравствени институции од нашиот град и во Република Македонија, почнувајќи со клиничка болница, Центарот за јавно здравје, Црвениот крст и сите останати институции кои се еден вид партнери, морам да кажам, во оваа борба за елиминација на хепатитисот. Дај бројка колку се заболени и дали ќе има од новата терапија доволно за сите? Моментално се сочуваме со еден предизвик кој се нарекува 1% од населението во Република Македонија. Бројката се разбира дека не е занемарлива, мораме да нагласиме, но ова е еден добар почеток, таа терапија која сега моментално се набавува, да се отворат вратите за позитивната листа. Нашите барања остануваат до Министерството за здравство и понатаму во однос на позитивната листа, заедно со инфективна клиника и со гастроентерохепатологија, посебно инфективна клиника морам да нагласам, направија големи напори за да ја добијат ова првична терапија. Со тоа што сега моментално знаеме дека тие се соочуваат со одредени потешкоти во последно време, поради проблемот со COVID-19, но поради целата ситуација која ни е на располагање, јас морам да ги поздравам сите кои се вклучија сепак да не ги заборават и овие групи на пациенти кои се страдаат од едно инфективно заболување кој се нарекува пивокувиец, и морам да нагласам во делот на COVID-19 дека сите овие пациенти кои имаат хепатитис хроничен Б или С морат да внимаваат многу, бидејќи веќе имаат една имунокомпрометирачка состојба, која значи веќе дупло опасност за нив. Hepar Centar Bitola заедно со ИЗЕЛ и со Оксфорд универзитетот, јас морам да кажам дека сме горди дека сме дел од овакво истражување. Се прави истражување на светско ниво каде што сите пациенти, без разлика дали се хроничен хепатитис Б и С или останати хронични заболувања на црниот дроб, се разгледуваат можностите на контраефекти кои ги направи COVID-19 и колку е зголемена смртноста. Но најновите податоци од Оксфорд универзитетот и најеминентните професори таму ни покажаа дека за жал црнодробните заболувања имаат зголемен морталитет скоро 2 пати. И уште кои луѓе на конференцијска врска ќе ги имате? Денеска јас морам да кажам и да им се заблагодарам од се срце, бидејќи без сите овие луѓе заедно немаше да го постигнеме ова кој денес го како кажуваме како напредок. Тука е општината Битола, клиничката болница, Центарот за јавно здравје, од друга страна ќе имаме директорката на Светска здравствена организација Джихан, ќе имаме директорката на инфективната клиника од Скопје доктор Милена Стевановиќ, го имаме директорот на здравствените домови во Скопје доктор Виктор Исјановски и го имаме председателот на ЕЛПА од Брисел Марко Коренјак. Ова иновативна терапија ќе има бесплатно пациенти? Да, така е. Ова терапија буквално треба да биде бесплатна за сите пациенти и да биде достапна. Борбата продолжува. Морам да нагласам дека со инфективна клиника и со Светска здравствена организација направивме еден добар исчекор, затоа што во нивна организација и со нивна помош, морам да нагласам посебно на Светска здравствена организација, која што направи 2 технички консултации заедно со Министерството за здравство во овие тешки времиња и од тие 2 технички консултации произлегоа работни групи, односно една работна група составена од повеќе од 7 учесници, каде што Hepar Centar е дел од таа група, верифицирана е од страна на Министерот за здравство и ова група треба да се потруди да изработи некаква драфт верзија на некаков акционен план или национална стратегија која понатаму ќе може да биде усвоена во Министерството и понатаму на влада. Ветувањата на министерот се по формирањето на влада дека ова прашање ќе се разгледува многу поинтензивно. Јас сум многу благодарен на тој негов гест. Жал ми е денеска што не успеа да биде тука, знаеме дека и тој има малку време да се одмори, но сепак ни представува голема чест да можеме да кажеме дека Македонија со оваа терапија полека се вклучува во регионот, во земјите кои што може да бидат добар пример во однос на елиминацијата за хепатитис Б и С. Се знае колку буџет ќе биде за сите да ги освои? Моментално не, фармаколошките анализи се изработуваат, нешто повеќе може да кажат за тоа докторката Милена Стевановиќ. Почитувани, најпрво сакам да ги поздравам целокупните активности на Hepar Centar Bitola. Ова е уште една потврда дека активностите на невладините организации во нашата општина, особено кога станува збор за здравјето на луѓето, се интензивни и се видливи. Ме радува што успеале со сите субјекти кои што биле вклучени да обезбедат 1300 тестирања на оваа болест во нашата општина. Ме радува тоа што целокупно активностите кои што ги спроведуваат покажуваат дека не делуваат локално,
туку дека ги вклучуваат сите субјекти на државно ниво, меѓутоа и на меѓународни инстанции, што покажува дека станува збор за една невладина организација која има сериозен пристап кон целокупните активности на кои што е насочена. Општина Битола несебично е давала секогаш поддршката кога станува збор за активности кои што се однесуваат на заштита на здравјето на луѓето, без разлика дали станува збор за превентива, едукативен дел или поддршка на активности кои што дефинитивно поднесуваат и односно носат со себе и финансиски реперкусии. Бидејќи на крајот од сето тоа кажуваме дека буџетот кој што е на граѓаните треба да биде ставен во нивна функција, а дефинитивно здравјето е нешто најсуштинско за граѓаните. Доктор Лилијана Милевска, специјалист по социјална медицина од Центар за јавно здравје Битола. Годинашното мото на Светскиот ден за хепатитот 28 јули се прославува под мотото хепатитис безбедна иднина, како за пациентите заболени од хепатитис, што така и за населението. Во одбележувањето на овој светски ден, вклучен е и Центар за јавно здравје Битола, имавме многу активности, така да минатата недела имавме бесплатно и анонимно тестирање во затворот за брзи тестови за хепатит Б, С и ХИВ-СИДА. Исто така и во Црвен крст и овие денови планираме да одиме во Старски дом и на вработените од Центар за јавно здравје Битола. Инаку, како што знаете, ова е сериозно, хепатитот е сериозно заразно заболување. Постојат повеќе типови, тип А, Б и С. За хепатитот А и Б постои вакцина, меѓутоа за С хепатитот се уште не постои вакцина. Инаку, посебно хепатитот Б и С се тешки, сериозни вирусни заболувања, особено хепатитот Б, откако ќе навлезе во организмот, како главна мета и цел и приоритет му е црниот дроб, кој што предизвикува сериозни оштетување на црниот дроб, пратени со цироза и рак на црниот дроб. Е доста, мислам, се наоѓа во крвта и во телесните течности, во висока концентрација е во крвта и во серумот, во средна концентрација е во спермата, вагинален секрет и во плунката, а додека во помала концентрација може да се сретне во фекалите, во мајчиното млеко, во мокрачата и така натаму. Значи, со ова заболување, особено, мислам, секој може да се инфицира, меѓутоа, особено како ризична група се сметат здравствените работници пред се, бидејќи често при интервенциите се воцнуват и ако има некој заразено лице, а не се заштитени, лесно може да се пренесе инфекцијата. Потоа интравенските корисници на дрога, особено ако користат шприцеви, кои што ако не ги користат шприцевите за еднократна употреба, обично кога се овие наркоманите се некритични, така да истите ги користат повеќе лица и особено се шири и хепатитот Б, особено хепатитот С. Исто така доенчињата родени од мајки кои што се инфицирани од хепатит Б, балсамерите, здравствените работници, лица кои што работат во институции каде што престојуваат стари лица или помречени во развојот лица и така натаму. Во Центарот за јавно здравје Битола, да кажам податоци на општина на Битола, колку се пријавени за 2019 и 2020. Ке видите во 2020, поради состојбата со коронавирусот, пријавите има помалце регистрирани. Во 2019 година акутен хепатит неопределен, значи не е одреден типот А, Б или С, има едно лице. Од хепатит А 7 лица се регистрирани, мислам пријавени. Хепатит Б 3 лица, хепатит С и во двете години нема, хепатит Б хроничено 1 во 2019 и хепатит С хроничен 2 во 2019, додека во 2020 само хепатит неопределен акутен едно лице и хепатит Б исто така едно лице. Лични бројки се? Почитувани, чест ми е како јазоклиничка болница Битола да го поддржиме овој настан во организација на Hepar Centar у Битола. Во продолжение на овој настан, Hepar Centarот организира и крводарителска акција која што вработените во јазоклиничка болница ја поддржуваат. Како што знаете, сега поради ситуацијата тоа не е возможно, но претходно се третираат пациентите со хепатит во инфективното дело, пациентите нормално со стандардните терапии во инфективното одделение во клиничка болница Битола, а секогаш ние
ги спазваме протоколите, како што и претходно кажавме во претходната изјава, за детекција и рано откривање на хепатитите. Голема благодарност до Hepar Centar од Битола, кои што ни донираа брзи тестови за детекција на хепатити. Истите ќе бидат дистрибуирани во Центарот за превенција и третман на зависности на психијатриското одделение во Битола. Dear colleagues and friends, journalists, today is the World Hepatitis Day. We are celebrating this day in a very unusual manner and in a very unusual circumstances. It has been 5 months since COVID-19 has made its first appearance in North Macedonia, one of the most severe global health emergency we have ever seen. And COVID cases have accelerated in an unprecedented way in North Macedonia and everywhere else. We all realize that COVID-19 has changed our world, it has changed our lives, and we will continue living every day with masks and also with physical distancing until a vaccine is found. Now, all has changed, but not the fundamental things and the fundamental pillars for an effective public health response to COVID-19. Political leadership, community engagement, informing, finding the virus, testing, tracing, and isolating should continue. We have done an incredible amount of work so far, and we still have a long, hard road ahead of us to stop COVID. We all now realize that all has changed, but we know that the impact of the COVID pandemic are felt far beyond the suffering caused by the virus itself. Many essential health services have been disrupted, delayed, including for hepatitis, or what many refer to as the silent killer. Most of these infections are not symptomatic, they don't show signs. Like so many other diseases, hepatitis is not just a health problem, it's a considerable social and economic burden. Elimination of hepatitis was one of my earliest public health objectives when I first arrived at Skopje almost 3 years ago. And I was very lucky to meet and work with a group of very talented and very active Macedonian experts, multidisciplinary medical professionals, groups of patients, and others who do share the same enthusiasm. And although at that time, even talking about hepatitis elimination would have seemed a fantasy. But we started to work together to set the basics for a national hepatitis strategy towards achieving that goal. We all wanted North Macedonia plans to align with the WHO global hepatitis elimination targets. The strategy we wanted is to have elimination of the viral hepatitis as a public health threat by the year 2030, reducing new infections by 90% and mortality by 65%. And I still have the confidence that the two most common hepatitis types, B and C, that cause liver damage and liver cancer, can be detected in North Macedonia. All the tools necessary to do so exist, and successful experiences from other countries have shown us the way. I think North Macedonia can make a very successful story to eliminating hepatitis. Now, for hepatitis B, we have a vaccine, which is very effective, and we want to make sure that all children get at birth the hepatitis B vaccine. We want to make sure that all health workers are also vaccinated against hepatitis B. No child should be missed out on the all-important vaccine dose at birth. Achieving this goal means that we will dramatically reduce the number of cases of liver cancer and cirrhosis in future generations. Now, for hepatitis, have a cure for hepatitis C. Drugs have really transformed this disease from a lifelong deadly disease into one
that in most cases can be cured in 12 weeks only, although the medicines remain expensive and for many patients. Here, we need to work closely with the health authorities and the health professionals. We need to work with the communities and the general population to raise the awareness and overcome the stigma. And we need to make sure that the healthcare workers are thinking of hepatitis diagnosis and recommending that the test be done on time. It's true that the road towards hepatitis elimination in the country may have been harder by COVID-19 appearance. Services for hepatitis prevention, testing and treatment may have been disturbed. We have limited financial and human resources, and these are diverted, and the political focus has shifted to contain COVID pandemic and economic recovery. But every single one of us can make a difference. We need to keep united and put all our actions together, making sure funding and resources are made available for timely hepatitis testing and treatment and immunization. Now, WHO, we remain totally committed to serving your country towards all the health goals for keeping Macedonian citizens healthy and for their universal access to services, including hepatitis prevention and care. I thank you for joining forces today for the World Hepatitis Day, and together we shall remind the decision makers, the partners, of the importance of scaling up the efforts for hepatitis, despite the COVID pandemic, to eliminate viral hepatitis and give hope to hundreds of people living in North Macedonia with viral hepatitis and to their families. Blagodaram. Thank you very much, Gigan. It was our pleasure that you give us so much information. And so, first of all, dobar dan. I'm very happy and honored to be part of this press conference. And there's no much anything I could say about the position of the hepatitis B and C after the brilliant presentation from Gihan from WHO. I just need to address that the position of WHO was never as important as it is now in the times of COVID-19, and we should restrain ourselves to seek information anywhere else but from the reliable sources. And this is number one I wanted to address. But regardless of that, so kind regards from Belgium, from European Liver Patient Association, and from myself from Slovenia. As a former patient of hepatitis C, I was never aware, so I was born in Yugoslavia, and I was never aware that where you are born has a great effect on how much of the treatment can you receive. And now that we are in separate countries, it is even more important to ally with the basic healthcare things that we can receive. I know that WHO is working very hard for something called the universal coverage, so that everyone should be aware that something is really there for them, regardless of where they are born. So in regards of hepatitis B, I should address that, yes, hepatitis B vaccine is available. It should be for everyone there, and children should be vaccinated. And we should not stop testing also for hepatitis B, because in Europe we have now a strange situation where people are tested very late for hepatitis B because we are thinking that this infection has just passed on, but which is not. So regarding hepatitis C, and as a former hepatitis C patient, I was really happy to see the new treatments without side effects, and new treatments that are made easily and very and are very effective. So, but in regards of COVID-19, I think we should focus on few main points. First is our belief that healthcare systems and healthcare workers are doing the best they can. We know that the focus has shifted to COVID-19, and it's good. But if you are a patient that was diagnosed with hepatitis B or hepatitis C, you should not restrain yourself from seeking help
from healthcare workers, because they will help you regardless of the COVID-19. We are facing in Europe now the situation that people are diagnosed and they are reluctant to go to hospitals, and they do not want to start the treatment because they think that they can get infected in hospitals. But if you see the work that is done by hospital and the healthcare workers, you can be sure that the quality of the service you will get anywhere in Europe will be on a highest level. So in regards to that, I think we should, it is World Hepatitis Day, but we should say a big praise to every doctor, to every nurse, everyone who is going to the hospital today and work on the COVID and on other issues. A little girl from my friend said the other day, I wish to be anything else but a nurse. And when mother asked her, why do you don't want to be a nurse? And she just said, because me, myself, and daddy are at home, and when COVID-19 is coming, you need to go to the hospital. So I think there's a great representation of the sacrifice that is made. That is why this press conference is really more important than usual, because we need to say that hepatitis C patients are here, they need attention, we need the testing, we need the treatment. We should not forget about any other disease because we are just focusing on COVID-19. Maybe COVID-19 is our new reality, and as very nicely said by representative of World Health Organization, maybe we will permanently have masks, have distance to other with hepatitis B or C, and not forget to actively search for patients to help them, because it's a silent disease. Usually patients, I was lucky, so my wife was pregnant, so I was tested for hepatitis C. But if I was not tested for hepatitis C, I would be like many others that are part of European Liver Patient Association that were diagnosed with it. And when you are diagnosed very late, the status of the organ is really different. So I congratulate now again our member, Hepar Centar Bitola, for organizing this press conference. And also I see here on the call Victor Eczenovsky. I was part of one of his brilliant presentations on the psychological effects that diagnosis with hepatitis C has on persons. And I think we have another layer here now with COVID-19, which makes it even more difficult for people to seek help from healthcare workers. But nevertheless, thank you very much for this really, really good press conference. And it's nice to see that you are all together, very different stakeholders at the same table, because only that is the way that North Macedonia and also other countries can make steps forward. And regardless recent actions from the Ministry of Health in North Macedonia, when I was speaking to my friends, we were thinking that North Macedonia could be really a really good role model for smaller countries or developing countries how to tackle the problem with hepatitis C and hepatitis B. So thank you very much. Hvala na pozivu and see you. Thank you very much, Marko. Milena? На смела се што го кажав до сега. Благодарам за оваа прекрасна организација и одбележување на денот и во овие услови на COVID, кога приоритетот е малку на друга страна свртен. Исклучително е значајно да се ова што го кажавте и го слушнавме до сега, во овие услови на COVID, каде што целокупното внимание на целата медицинска наша јавност е свртено на пациентите и на инфекцијата со COVID, нивниот третман и превенција, да потенцираме дека не сме заборавиле на сите оние останати инфекции и на пациентите кои имаат потреба од друг третман на нашата клиника, иако е таа целата во моментот COVID клиника. Нашите можности на клиниката и желба пред се е да се погрижиме за секој еден пациент, така да нашите хронични пациенти не се оставени настрана и во овие месеци за нас навистина многу тешки во оваа пандемија на COVID. Така да и тие сами знаат дека контролите
се одвиваат, третманот не е прекинат. Се разбира, од исклучително значење е да се работи вака, паралелно, без останување на било кој пациент настрана, затоа што COVID во своето газење пред себе на нашето здравје нема да ги изостави и овие пациенти, нити па другите ќе исчезнат. Од тука и нашата ваква стратегија за третман и за работење. Нема многу да должам, и знаете дека во максимумот на нашите можности и новите третмани се воспоставени, тие продолжуваат и понатаму. Верувам и знам дека може повеќе и дека и мора повеќе и верувам дека тоа ќе успееме да го направиме во периодите што следуваат. Оно што е најзначајно, ни во еден момент не сме застанали. Да не заборавиме во секојдневието на така нареченото ново нормално, покрај дистанцата, маските и сериозната хигиена на раце, да не заборавиме превенцијата и на другите нови пат крвнопреносливи болести. Како од аспект на крв, така и од аспект на безбеден сексуален однос и да се заштитиме и од хепатитите и од хив инфекцијата. Животот мора да продолжи натаму. Ние сите мораме сериозно да внимаваме на нашето здравје и пред се да делуваме исклучително превентивно, не само со личното однесување, туку и со однесувањето на сите околу нас и да на тоа сериозно ги опоменуваме, едуцираме и подсетуваме во секојдневието. Ви благодарам многу на честа што ни дозволивте да бидеме дел од ова одбележување на денот. Благодарам Милена многу за вклучувањето. Сега ќе го вклучиме малку Виктор Исјановски, со кој имаме исто така многу добра соработка во делот на превентивата и скринингот. Виктор, повели. Hello to everyone. Hello to Jihan, hello to Marco, to Milena and everybody who are on this meeting. Првен голема благодарност до Милан за добро организираниот Zoom состанок, така да го кажем, и за одбележувањето на денот на хепатитот. Јас сум многу почестен што бев поканет на овој состанок и како директор на најголемата здравствена организација во нашата република. Здравствениот дом Скопје ги отвара вратите за сите оние кои што сакаат да направат тестови, скрининг, да бидат во соработка со Светската здравствена организација, со Hepar и целиот оној невладин сектор, кој што активно сака да се вклучи во тестирањето, скринингот, па дури и во лекувањето на хепатитот. Сите мои предходни договорници, Марко, Джихан, еве и доктор Милена Стевановиќ веќе кажа што имаше да се каже. Јас само можам да кажам дека Здравствениот дом Скопје ги отвара вратите за сите оние болести, значи не само за хепатитот, меѓутоа и за сите оние невладини организации, каде може да се помогне, да се даде допринос. Здравствениот дом како организација стои на располагање. Милан. Виктор, благодарам на сите. Thank you very much, Jihan, for the excellent presentation. Marco, thank you very much also for your time that you dedicated today to us, to address to the North Macedonian people. Jihan also, thank you very much. Драга Милена, драги Боби, гледам тука доктор Гегашева, баш ми е драго, мислам, со сите вас можеме да постигнеме одредена победа. Се надеваме на најдоброто за пациентите со хепатитис кои мина и уште еднаш да работиме заедно како никогаш до сега. Благодарам за поддршката голема. Thank you very much for the big support from all of you. Thank you. Thank you.